Тања, 2 часа траеше распитот на обвинетиот 60-годишниот Лјупчо Стојановски, кој вчера попладне го нападна екс-министерот за здравство Никола Тодоров. Осумничениот за кривичното дело обид за убиство се сослушувал 2 часа, но тој се бранел со молчање. Неговата здравствена состојба била толку влошена што трипати морала да интервенира брзата помош. Интервенцијата од страна на докторите била во самиот суд со неколку нели средства за смирување. Инаку сега обвинетиот имал историја на пореметување во неговата здравствена состојба. Адвокатот на обвинетиот Стојановски бара лицето да добие помала мерка притвор или да биде во куќен притвор поради неговата влошена здравствена состојба. Она што друго беше кажано е дека човекот ништо значи не кажал, немало кајање и дека засега се чека решение од страна на судијата за да се види колкава мерка притвор и дали мерка притвор ќе добие овој човек, инаку тоа е дедо на починатата Тамара и татко на 3 деца. Предлагам овде каде ја слушнаме изјавата од неговата адвокатка. Осумничениот во моментот не е во состојба да даде своја одбрана, значи истиот е видно вознемирен, веќе во трет наврат интервенираше брзата медицинска помош, се бранеше денеска со молчање. Меѓутоа, морам да ви потенцирам дека станува збор за исклучително тежок случај. Лицето има историја на болест, има медицински пореметувања. Неговата здравствена состојба се влошува особено по смртта на неговата внука Тамара. Побаравме судот да го земе во предвид тој факт при определувањето на мерката притвор. Исто така, бидејќи не е осудуван, има семејни прилики, добри, татко е на 3 деца. Јас мислам дека судот би требало да ги цени овие околности, меѓутоа ќе почекаме на неговата одлука. Доколку постои можност да бидат изречени поблаги мерки, ќе бараме од кривичниот совет да бидат изречени мерки на предпазливост или евентуално куќен притвор. Загрижува тоа што и покрај тоа што му беа ставени веќе лисици, не даваше лицето отпор. Јас видов видео снимки од вас кои што беа подготвени дека истиот беше удиран и веројатно повредит од тоа му се. Ќе поднесеме кривична пријава, ќе бараме обвинителството да реагира. Така, обвинетиот Стојановски е се уште овде во кривичниот суд. Позади мене и полициското комби, по кој што се чека нели судијата да издаде решение и да се знае колкав притвор ќе добие Стојановски. Тања, ние остануваме се уште овде ка пред кривичниот суд и со подетални информации од овој случај во вестите во 18 часот на Канал 5.